По повод 10 години од своето постоење, Универзитетот Гоце Делчев Штип објавува конкурс за најдобра студентска фотографија. Станува збор за конкурс за фотографија кој што е со тема Мојот универзитет. Студенти од прв, втор и трет циклус на студии ќе имаат можност да испраќаат фотографии кои што се однесуваат на оваа тема, на темата Мојот универзитет. Конкурсот инаку трае до 15 март и ќе бидат објавени резултатите на 18 март. На 23 март, сите фотографии кои ќе бидат избрани во потесен избор ќе бидат изложени во фоајето на Домот на културата. Ова претставува една одлична можност студентите кои професионално или аматерски се бават со фотографија да се изразат себе си, да ја презентираат својата креативност и да допринесат за овековечувањето на студентските моменти во универзитетот. Од УГД очекуваат голем интерес. Се надеваме дека ќе има голем број на студенти. Претходно, кога ги распишувавме овие конкурси, имаше навистина голем интерес од самите студенти. Има одредени технички карактеристики кои што фотографијата треба да ги задоволува. Сите детали студентите можат да ги најдат на веб страницата на универзитетот или на порталот live.ugd.edu.mk. Фотографиите ќе ги оценува трочлена комисија. Инаку, првонаградениот ќе добие награда од 10.000 денари, второнаградениот од 6.000 денари, третонаградениот 4.000 денари. Фотографијата ќе се оценува според композицијата и начинот на кој што се вклопени фотографираните елементи, кои треба да прават успешна целина во уметничка смисла.